Марихуана пронајдена во возило кај Штипјанец, имено на 3. февруари 2023 година, во 21 часот и 20 минути на улицата Димитар Влахов во Штип, полициски службеници од полициската станица за безбедност на патниот сообраќај Штип го привеле 27-годишниот ИИ од Штип. При преглед кај него и во возилото кое го управувал, била пронајдена марихуана и дробилка со остатоци од марихуана. По документирање на случајот ќе биде поднесен соодветен поднесок.